Жителите од штипската населба Осми ноември повторно се во ризик од кучиња скитници. Последните неколку дена, оваа населба за своја територија ја смета глутница кучиња, кои веќе предизвикаа инцидент. Нема безбедност тука. Трчат по луѓето. Некој ме нападна едно куче. Само ме спаси мене мрежата. Ако не беше мрежата, ја мислам дека ќе му лапеше кучето. И тука, одат луѓе у аптеката. Не смеат да одат у аптеката од кучињата. Ситуацијата особено ги загрижува родителите, чии деца од денес тргнаа на училиште. Сега со почнувањето на школската година, значи, децата одат и сами на школа и секогаш не можеме да ги пуштиме сами сега, зашто има 10 кучиња тука, можеби и 15 навечер и на сабајле, а и луѓето уште у 6 на работа одат. Тогај нема никој да те одбране тука на улицата, не па да не можеш сам од 15 кучиња да се одбранеш сигурно. И не само тука, исто и кај хипермаркет, кај новата зграда, и таму има 15 кучиња. За повеќето штипјани, ситуацијата со уличните кучиња е сериозен проблем од безбедносен, но и од хигиенски аспект. Препуни се со кучиња. Одиле ли се на стазата? Колку фекалии има? На што личи тоа? Во однос на реакцијата на жителите од населбата Осми ноември од општина Штип информираат. Веднаш е известен операторот од Куманово во првиот слободен момент да дојде и да ги залови овие кучиња. Исто така добивме и друга пријава од населба Пребег за агресивни кучиња, и за тие е известен операторот. Очекуваме утре или најдоцна во понеделник овие кучиња да бидат заловени и третирани.